Решавање на проблемот со каналниот систем за наводнување, преку кој ќе се дистрибуира вода за 560 хектари земјоделско земјиште во атарот на селата Стар Караорман и Карбинци, е ветувањето од страна на доктор Николов на денешниот прес. Жителите на овие села главно егзистираат од земјоделство, па решавање на проблемот со каналот за наводнување е од големо значење за истите. На последната средба, што како пратеник од третата изборна единица ја имав со жителите од Караорман, беше побарано решавање на деценискиот проблем со неисчистениот канален систем. Иницирав средба со локалните власти и надлежните институции во која побарав решавање на овој проблем. Машините се веќе на терен, работат на расчистување на овој канален систем кој со години наназад беше запушен и претставуваше проблем на жителите. Ова е мала, но значајна активност која покажува дека барањата на нашите граѓани се наш приоритет. Гласот на граѓаните секогаш ќе биде слушнат и ќе биде патоказ за нашата активност. Еден од моите приоритети како иден градоначалник на општина Штип е намалување на разликите кои постојат помеѓу урбаните и руралните заедници. Предвидуваме изградба на пешачка зона која што ќе ги поврзува Караорман и населба Баби и на овој начин ќе гарантираме безбедност на пешаците од Караорман према центарот на градот и ќе направиме нови рекреативни содржини за жителите на општина Штип. Жителите на село Караорман ќе добијат и нови паркови за најмалите и подобрување на инфраструктурата. Солидарноста, професионалноста и работа во интерес на граѓаните е мотото под кое ќе се претстави доктор Николов од Социјалдемократскиот сојуз.